Крушево стана првата општина во Македонија која од страна на Европскиот совет доби сертификат за безбедна ковид дестинација. Овој сертификат ќе придонесе многу за привлекувањето на туристи од странство, затоа што Крушево веќе е ставено на мапата на Европа како град кој што е безбеден од коронавирусот и туристите можат слободно да го посетуваат. Не посетија инспектори кои извршија инспекција над сите давачи на услуги, односно ресторани, хотели и сите сместувачки капацитети во Крушево, како се нудат услугите пред се, но и сугерира како треба да се постапува. Ова е веќе испромовирано во повеќе медиуми европски, веќе сме на некоја промоција, така да ќе кажам, овој месец, но и веќе сме ставени на европската мапа за туризам и трговија, која се промовира во сите европски држави. Задоволни од Крушево се и инспекторите од Европскиот совет за туризам и трговија кои што престојуваа тука повеќе денови. Крушево поседува многу прекрасни работи за кои што луѓето треба да слушнат, кои што луѓето треба да ги откријат и треба навистина луѓето да знаат дека Крушево е безбедна ковид дестинација. Во овој момент во Крушево има околу 100 параглајдеристи од повеќе држави и во тек е натпреварот Fly Master Open, а се очекува наскоро одржување и на украинското државно првенство, како и на натпреварот Озон Open. Во градот има и голем број на слободни летачи од повеќе држави. За Русите Западна Европа е скоро затворена. Некои вакцини ги признаваат, некои не во Европа. И така голем број на Руси, не можејќи да одат во Западна Европа, тука беше доста популарна дестинација Крушево за летање оваа сезона. Исто така имавме доста туристи од Швајцарија, Германија. И угостителите очекуваат во наредниот период сертификатот да придонесе за привлекување на повеќе посетители, како од странство, но исто така и од Македонија. Лани беше ситуацијата поинаква, имавме, нели, ваучери од домашните туристи и тогаш некако се покри тој недостаток на странски туристи, меѓутоа оваа година отворените граници си го направија своето, но се надевам дека понатаму нашите домашните туристи пред се ќе го свртат своето внимание во домашниот туризам. Крушево во моментов има само пет активни случаи и над 50% вакцинирано население, а угостителите максимално ги почитуваат сите пропишани протоколи.